Селам алейкум и поздрав до сите вас. Сакам да ве известам за чајот за Мерием, кој што абугата нема деца, а сака да има деца. Немам уште многу чај, ми остана уште малку. Немој да ми се лутите, значи, ја normalerweise, нормално, сакам за секој ден да помогнам. Жал ми е, ова прв пат ми е што ми се дешава, што многу луѓе што дознав нема деца. Иншалла, за скоро време, кога ќе одам во Мека, пак ќе земам, ќе ви донесам повеќе за сите. Го молам Аллах Џелешануху да ви олесни вашата болка, го молам Аллах Џелешануху да ви израдува со деца, го молам Аллах Џелешануху да ви даде здравје, успех и мир, и Аллах да ви ги исполни сите ваши желби. Иншалла, за скоро време, кога ќе одам во Мека, ќе соберам повеќе такви работи, повеќе ќе земам. И иншалла, сакам за секој од вас да дадам, но верувајте ми, ова нешто ново е за мене, затоа што мислев дека неколку души немат, но ова е многу, значи, претерано ми пишувавте околу 400, 500 луѓе, јас немам толку чај, да имам јас и душата ќе ја дадам. Ми е жал многу, валлахи се чувствувам многу недобро, затоа што некои деца нема, жално е тоа, валлахи, а некои па деца имат, не знаат да си ги искориста, не знаат да си ги гледа, не знаат да си ги паза, има проблеми со Jugendamt, се тепа со мажот или со жената се тепа, се надуваат, ги губа своите деца, а некои, субханаллах, нема деца. Жално ми е, валлахи биле, ќе ви известам, иншалла, па за скоро време за таков чај и ќе ви кажам, иншалла, ќе се распрашам јас пак, ако можам барем и тука негде да најдам, за да можам да ви помогнам за секој од вас, иншалла. Од вас сакам да правите само дова за мене, да ме штити Господ, да ми ја чува мојата фамилија.